Во овој момент, според координацијата која што вчера вечер ја правеа полицијата и армиските сили, ќе испратиме некаде околу 50-тина војници и офицери. Имаме еден дел од припадниците на армијата кои што се веќе во Дебар, и тие на некој начин, доколку има потреба, ќе бидат ангажирани. Главниот фокус во овој момент ќе биде контрола на граничната линија. Полицијата обезбедува практично контрола на главните правци кон и од Дебар, го ограничува транспортот. Целта ни е да се ограничи целосно влезот и излезот во овие две општини, за да се спречи ширењето на вирусот, а главната задача за армијата ќе биде да обезбедат и контрола на граничните линии. Она што станува јасно е дека кризата можеме да ја совладаме само ако сите се придржуваме кон препораките. Само ако сите направиме максимум. Институциите покажаа навистина многу завидно ниво на способност, на координираност и на брзина во реакциите. Сакам да се заблагодарам особено на здравствените власти, на здравствените работници, соработници, на граѓаните кои што даваа поддршка за огромниот труд кој што го даваат сите овие денови. И убедена сум дека и армискиот дел, како и останатите делови во државните институции, ќе го направат истото. Повикот кој сите го испраќаме до граѓаните е сите да се вложиме себе си во оваа акција. Заедно можеме да го победиме коронавирусот. Меѓутоа, само ако ги почитуваме препораките, ако ги почитуваме забраните и ако направиме сѐ да се заштитиме и себе си, и своите најблиски, а со тоа и целата држава.